Почитувани сограѓани, изминаа 8 месеци откако СДСМ ја презеде власта во Република Македонија и 100 дена откако СДСМ владее на локално ниво во општина Гевгелија. Во изминатите 8 месеци ги изнаслушавме високите функционери од власта како секојдневно повторуваат: ќе дојде подобар живот, имаме визија, ќе направиме. И при тоа заборавија дека се на власт, а не опозиција. Подобар живот не дојде, но имаме задолжување од 1 милиарда и 300 милиони евра, имаме поскапа цена на нафтата, имаме поголеми даноци и има воведување на нови категории на даночни обврзници. Со доаѓањето на СДСМ на власт, македонскиот народ повторно почна економски да се осиромашува. Не требаше да помине многу време да сватиме дека единствената причина поради која СДСМ дојде на власт е нивната визија, а тоа е распродажба на македонскиот идентитет за краток временски период. Тоа сега им е јасно дури на активистите и симпатизерите на СДСМ, кои сега се чувствуваат изневерено. Почитувани, во овие 8 месеци започнаа со реализација 2 проекти во општина Гевгелија. Едниот е поврзан со добиениот грант од КАЕ Бранка во износ од 2,5 милиони евра за програмата за водовод и канализација во општина Гевгелија, а другиот е уредување на излетничкото место Динкјот, кој започна со реализација пред некој ден. Да ве подсетиме, овие 2 проекти се добиени во време кога локалната власт во општина Гевгелија ја практикуваше ВМРО ДПМН. Граѓаните тоа го знаат и очекуваат од вас нови и оригинални проекти. Во оваа прилика би сакал да ги прашам градоначалникот на општина Гевгелија, господинот Саше Поцков, и председателот на Советот на општина Гевгелија, господинот Ташко Бечинов. Вие бевте најголеми противници на изградбата на мини депонијата од вреден карактер во атарот на село Ново Коњско. Наспроти тоа, сега организирате пресконференции каде што потенцирате дека таа ќе биде модерна времена депонија за комунален отпад во општина Гевгелија. Заборавате дека токму вие тврдевте дека со нејзината изградба ќе се загрози бунарското подречје кај село Моин и ќе се уништи животната средина во подпланинскиот реон на Кожев. Ако не е така, дали тоа ќе значи дека ова е уште еден превземен успешен проект од периодот на владење на ВМРО ДПМН? Втора работа, господа од СДСМ, која е причината поради која вработените во детските градинки во општина Гевгелија во месец јануари немале здравствено осигурување и биле принудени да се лекуваат на приватно? Кој и зошто им се заканувал на вработените да молчат и да го прикриваат овој пропуст на надлежните? И трета работа, во понеделникот во основното училиште Крстен Исирков дојде до бојкот на наставата во некои паралелки. Зошто се менуваат кадри, наставни кадри на сред учебна година? Почитувани господа од СДСМ, дали емоциите на нашите деца се помалку важни од поставувањето на партиски војници на местото на долгогодишни, стручни, просветни работници? Како родителите сега ќе им го објаснат тоа на нивните деца? Почитувани, баркањето од работа, од училиштата, од градинките и од другите установи нема да донесе подобар живот. Напротив, последиците од вашите погубни политики ќе ги почувствуваат сите граѓани на општина Гевгелија. Наскоро, граѓаните на општина Гевгелија, поточно граѓаните на Гевгелија, Богородица и Миравци, ќе ги добијат новите сметки за вода, кои ќе бидат повисоки за над 50% од досегашните, откако советниците на СДСМ ја изгласаа оваа одлука
на последната седница на Совет на општина Гевгелија во 2017 година. Почитувани граѓани на општина Гевгелија, ВМРО ДПМН ќе биде гласот на јавноста и главен коректор на сегашната власт, како на локално, така и на централно ниво, ќе застанеме на патот на сите погубни политики на оваа власт. Благодарам.